Добар ден, политиканти.мк, јас сум Сашо Ордановски, а мојот колега Борјан Јовановски, што обично вели, а јас сум Борјан Јовановски, денеска е отсутен од студиото, бидејќи е на пат и не можеме никако да воспоставиме таму кај што е отиден добра интернет врска за да го истереме и ова издание на политиканти.мк со мене и со Борјан Јовановски. Но затоа јас денеска имам еден гостин кој што мислам дека многу ќе го привлече вашето внимание, па предлагам веднаш и да започнеме. Со мене во студиото е Зоран Дамјановски Циц, една, како да кажем, градоначалничка легенда во Македонија за македонски услови, политички и така натаму. Три пати градоначалник на Куманово, 2017 година таја палка градоначалничка ја превзема господинот Максим Димитриевски во Куманово. Тогаш имаше мала кавга со Заев, ако не се лажам, ама мислам дека Максим Димитриевски и тогаш победи на изборите и еве сега го гледаме тој развој, а за сето тоа Зоран и ќе разговараме. Може ли Циц на Циц или Може, може, секако, тоа знаемо се колку години. Препознатливо е тоа, препознатливо е тоа. Циц, да те прашам веднаш за да лоцираме целата ситуација. Кој е сега твојот статус политички? Бидејќи ти си, се разбира, мислам, позната личност, гинеколог, магистар, Белград и Љубљани и така натаму, специјализант за гинекологија, долги години, меѓутоа и во три мандати градоначалник на Куманово. Што ти е сега политичкиот статус? Кај си, што правиш, кај се гледаш? Благодарам за поканата, што ми овозможивте така да се обратам на јавноста долго време. Не си бил, така е. Не сум бил, не сум давал никакви изјави. После 2017 направив една пасивизација. Не се исклучив од членството, меѓутоа не бев активен во политичката сфера, пошто актуелното раководство во тој период така, претпоставувам, сакаше, бидејќи нашата разделба, да не кажам, од мојата активна и проактивна функција во Социјалдемократскиот сојуз, одеднашка од мене, за мене неразбирливи разлози се прекина без објаснување. Преку Фејсбук дознав за одлуката на централното раководство. До душа, да бидам искрен, 2017 година главниот митинг во Куманово, ти се појави за, говорам за локалните избори, имаше еден френетичен аплауз и ова, мислам дека тогаш Зоран Заев и од бината изјави: „Циц, те чекаме во државното раководство“, бидејќи не беше на локално ниво фаворит. Така, знаеш, у тој период имаме еден подем, една еуфорија во Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи на претходните избори 2016 во декември со пенкало го срушивме режимот, имаме некаква условна победа и колата, тркалото почна да се движи во многу поголема брзина. Социјалдемократскиот сојуз у тој период имаше голема поддршка од меѓународната заедница. Меѓутоа, у тој период не се внимаваше на членството кое жестоко се бореше тие 13 години, 12, додека одевме по улица, се боревме за демократија, за враќање на правната држава, за враќање на легитимниот систем во државата. За правда. За правда. Нема правда, нема мир. Основната беше поента. И едно општество за сите, за кое сакам покасно да позбориме и на таа тема, бидејќи и тоа е еден од клучните моменти сега што се случува во Македонија. И ја добив некаков картон, да кажеме, црвен, жолт, не знам како да го крстам, од позиција што претходно у разговорите ја немам никаков сомнеж дека, бидејќи у разговорот ја го прашав дали размислува да дадам кандидатура. „Да, да, да, ти си мој фаворит“ и така натаму. Целата организација стоеше на моја страна, претседателот, секретарот, младите, жените, сите до еден, па чак се сеќавам на тој консултативен состанок и Спасовски даде поддршка. Оливер Спасовски. Оливер, да. Значи, тоа беше пред изборите, негде два-три дена пред објавување на листа. Претпоставувам од позиција да не се кандидирам независен и да не давам независна листа, што никогаш не сум ни помислил на таква работа. И сабајлето на ден-два пред тоа на Фејсбук објавија дека кандидатот е Димитриевски. Максим, кој иначе ти беше заменик во кабинетот. Не, он беше претседател на Совет. Да, претседател на Совет, ама во партиската структура, висока личност на СДСМ. Па да, после Тоа го коптира во извршниот одбор и беше, мислам, година дена пратеник. Да. Ја добив таа информација, јас ја примив така како, бидејќи сите околности во комуникација ми наговестуваат дека тоа ќе се случи. И тоа на некој начин влијаеше на мојот однос со тоа раководство во тој момент. Што се причините, Циц? Мислам, поминаа доволно години. Дали ти забележуваа можеби заради твое едно долгогодишно пријателство со Бранко Црвенковски, бидејќи тоа стално било на маса? Причините не се ми познати. До денес. До денеска слушам дека имало таква намера 2 години пред тоа дека јас не треба више да стојам на чело на општината, што се покажа за една грешка голема за однос на социјалдемократијата во Куманово. Не зборам за на ниво на држава, бидејќи изборот како што го направија, за многу кратко време се случи краток спој, би рекол, со технички зборови, на релација централно раководство и локално раководство во Куманово, што ескалираше 2021 година со Голема кавга. Кавга и формирање на Мое Куманово и листа, и сега партија, знам, и така натаму, и така натаму, што е судбоносно во овие моменти за она што ни се случи на изборите сега во мај месец. Така да, јас направив евакуација ад интегра, се повлеков без некакви последици. Учествував во дискусии со мои сопартици, меѓутоа не бев во ниедни партиски структури предложен. Пред да продолжиме, бидејќи секако ќе разговараме за низа од овие аспекти и за тоа што не очекува и така натаму, Куманово е една многу специфична општина, општина во која што Социјалдемократскиот сојуз практично со децении наназад никогаш и немал вистински противник во ВМРО. Таму структурата на општината етнички е таква што мора да се предизвика да се постигнат одредени баланси, бидејќи албанците имаат исто така бројно гласачко тело. СДСМ секогаш била многу подобра партија за тој вид на коалиција отколку што ВМРО било и така натаму. И практично од стабилноста на партиската организација и структурите во Куманово зависело, речиси секогаш, барем на локално ниво, па и на парламентарните избори, кој ќе биде бројот на гласовите. Од друга страна, Циц, ја не можам да разберам, заправо, можам да разберам, меѓутоа сум зачуден како клучни функционери во СДСМ, кои што потекнуваат и се од Куманово, значи Оливер Спасовски, Максим Димитриевски, Ковачевски, ти го наследи татко му на Ковачевски за градоначалник. Ти си, големо влијание имаш самиот во Куманово и така натаму. Како може во една партија одлежана, партија која била на власт, која била во опозиција и се и се што преживува, да не може да се надмине еден локален спор, па тоа да ескалира до ваков распад до кој што дојде, во кој што сега СДСМ ги видовме последиците, а ќе разговараме и за Максим Димитриевски понатаму. Што се случи во Куманово за да дојде до таква една кавга и немање можност да се направи еден компромис на ниво на партијата? Без да го глорифицирам моето учество во тој период од 2004-та, трета година, кога сум како лидершип на социјалдемократијата, до 2017 година, значи од 2005-та, од март месец до 2017 ноември, јас сум градоначалник, а бев и член на извршен одбор, некаква личност кој нешто одлучуваше у концептот на општинската. Мислам дека у тоа време ние бевме дебела опозиција тие 11-12 години. Немаме некакви конфликти во однос на поделба на партија, се појавуваа 2009 година групација Цветковски, Петрушевски, Максим Димитриевски, лидер беше Виктор Цветковски на таа групација и некои други членови од помлада гарда. Меѓутоа, тоа се на некој начин се амортизираше со некаква поделба во општината на функции. Претседател на совет, директори на јавни претпријатија. На некој начин имаше некаква дисперзија и увек функциониравме на принцип, еве, да се угаси ватра, да нема експлозивни најави, поделби, отклонување и така натаму. Така е, се преброди таа 2009-та, 2013-та бевме у дебел минус, 2014-та исто така бевме у минус, ги знаете резултатите. Така да немаше некој простор за такво нешто. Меѓутоа, најверојатно после тие одлуки на централното раководство, односно на лидерот на партијата, да јас бидам луксиран од таа позиција на лидершип во Куманово. Ако смеам само да ускочам, или, разговараме за Зоран Заев, кој што беше исто така со години градоначалник на голема општина Струмица. Би требало да разбира кои се односите и на општински ниво во самата партија и така натаму. Донесе погрешна проценка Заев? Па види, сите овие последици од СДСМ и бенефитот измеѓу 2015 и 2017 и негативата која не следи од 2021 па нааму е резултат на неговата политика. Не зборувам дека тоа било се црно, има моменти кога ние се вратиме на голема врата на политичка сцена во Македонија. Меѓутоа, овој пораз што го доживееме сега на 8 мај е еден од најтешките порази, не треба ја да го образложувам, тоа е очигледно, такви бројки не сме имале никогаш, најверојатно и не треба да имаме во иднина, ако успееме да се реорганизираат како партија и да фатат еден терк на партија која има тенденција да биде прво добра опозициска партија, а потоа да претендира и за власт. Мислам дека начинот на водење на партијата во тоа време на Заев беше таков. Он имаше таков, значи, тоа што ќе одлучи, што ќе одлучи, без разлика како ти го пренесува тука. Другарче, секогаш другарче. Беше другарче, братче, ово, оно, меѓутоа неговите крајни одлуки беа такви како што ги има донесено претходно. Така да тука немавме фер односи да се разбереме на таа релација. Ја видов дека од таа гарнитура и после мојот успех од 2013 година, фрапантен беше мојот успех, од аспект што на тие избори, јас од, бидејќи тогаш се оддели Виктор Цветковски, што кът ако не сек, и зема негде 3800 гласа, Србите ни се одделија. Јас стартував со минус 4500 гласа. Меѓутоа, на изборите изгубив со 1500 гласа разлика во прв круг, а успеав да ги рехабилитирам во вториот круг, што тие што испаднаа од првиот круг, и албанскиот, бидејќи имавме и противкандидат Албанец, кој со најголем процент на гласови дојдоа према мене, позитивно. Албанците таму имаат околу 10 до 13 илјади гласа. До 13 илјади се максимум, види, они се на гласачки список, не е 22, 3 илјади. Да, ама во принцип излегуваат. Во принцип гласаат од 10, 11 до 20, сега направи еден максимален број. И тука се покажа таа кохерентност во Куманово и моето лидерско својство, тие особина која успеав да ги интегрирам у најопасниот период кога на врвот на владеењето на Груевски, значи, сакаа по секоја цена да го земат Куманово, успеав да ги придобијам и тоа беше еден мотив, можеби, што го поттикна Заев да направи едно општество за сите. Он тогаш свати дека тука е иднината и просперитетот на Социјалдемократскиот сојуз. На жалост, таа дефиниција на општество за сите траеше многу кратко. До првите наредни избори 2020 година, 2021 година, кога се покажа дисоцијација помеѓу етничките политички партии. Ќе се навратиме на едно општество за сите и тоа во вториот дел од разговорот, бидејќи мислам дека Македонија е на добар пат да заглави токму на тие важни платформи кои што не профункционираат и како ќе профункционира кога за шеф на едно општество за сите го стави командантот од Липково, така што тој како да кажам, еден исклучително значаен концепт се сведе на луѓе, потоа го превзема тоа Артан Груби, па со друга една политика, практично отиде во ендек целиот концепт. Но ако ми дозволиш уште малку да се задржиме на Куманово, бидејќи ова што го говориш е многу значајно, морам да кажам дека и сениор Ковачевски успеа 2001 година да го задржи Куманово во услови на еден конфликт во Македонија и така натаму, во многу стабилна една смисла. Куманово е мултиетнички град. Тоа беше 2020. 2020, се извинувам. Не, не, 20-та, 2002. 2002, па тоа сакам да кажам, после сите тие, 2000 до 2005 март. Значи, од новември 2000 до 2005 март е Слободан Ковачевски. Од март су Тоа сакам да кажам, значи, таа традиција на балансирање, бидејќи види Куманово, како што знаеш, едно ендемско подрачје, град кој што е на граница со Србија, Србија кој што и така има огромни влијанија во македонската политика, многу над овие проценти на Србија и така натаму, просто како политика. Да направам една дигресија, пред некој ден сите медиуми овдека објавија дека Вучиќ изразил сочувство на иранската влада. Мислам, зашто е тоа важно за Македонија по повод загинувањето на претседателот ирански? Меѓутоа, овдека се уште да се накашла Вучиќ, овдека се пренесува, Русија, да. Америка, да. Што ми е зборот, Циц? Значи, во едно такво Куманово успевавте со децении да одржите еден баланс, една коректна соработка со албанците, тоа не е лесно, мислам, бидејќи и тие се по партии, и тие се во разноразни интереси и така натаму. И потоа се појавува Максим Димитриевски, кој практично го збриша СДСМ на последните локални избори. Така е. Истовремено, тој истиот Максим Димитриевски во првиот круг на претседателските избори прави еден многу пристоен резултат, меѓутоа помеѓу првиот и вториот круг губи негде околу 5000 гласови, што е отприлike 30%, 2-30% од тоа што го доби. Од укупниот број на гласови во Куманово. Што се случи во меѓувреме? Тоа значи ли дека се тоа тие 4-5 илјади луѓе, гласачи флотантни, можеби гласачи на други партии кои што му биле дадени на располагање? Тој даде неколку многу, би рекол, проблематични изјави помеѓу двата круга, арогантен, вака осорен, нели, малце со еден инает и така натаму. Меѓутоа, де факто, неговата партија веројатно загуби два-три пратеника заради тој вид на настани што се случува во тие две недели. Како го читаш ти тоа? Види, за оваа поставена теза, што ја сега моментално поставувате вие, ни треба една цела емисија за да правиме елаборација. Ај, на кратко, ќе се обидам во неколку сегменти да кажам што мислам на таа. Јас мислам дека во моето политичко познавање, колку може да кажам дека сум добар аналитичар или не сум, немам сретнато да некој за 10 дена ефективни од првиот и вториот круг, кои ги ставаме молкот и прославата после првиот круг, имале 10 дена некаква кампања за парламентарни избори и втор круг, он не учествуваше, да изгуби 30 и кусур илјади гласа, за мене е тоа непознаница, тоа е повеќе од 35% од укупните гласови што ги има добиено првиот круг. И мене ми е нејасно, се обидувам да ги разјаснам тие феномени и тоа го гледам во нешто друго. Значи, и на првите избори, 2021, кога Максим со „За мое Куманово“ ги доби дел од гласовите на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа голем процент на гласови од ВМРО-ДПМНЕ, што се покажа. Ако погледнете дека Тони Михајловски, кој беше против кандидат на Максим, доби 7800, така нешто, испод 8000 гласа, овој доби 15.000 гласа, ние добивме негде 14.800, 15, не е битно. Значи, тие гласови што ВМРО сега ги има 15.000 Куманово, 7-8 илјади биле трансферирани. На кој начин и со какви методи, тоа уште не ми е познато, да може да се манипулира, да од првиот круг од 15.000 дојдеш на 10, а супротна партија качи. Па тоа не е невешта политика предизборна, изборна на ВМРО тоа. Имаат сврсто, тврдо, командовано гласачко тело кое по некои канали и некој начин на комуникација кој мене не ми е познат како тоа успеат да Со команда. Со команда се каже утре се гласа за нешто, некаков механизам. Меѓутоа, ова сериозно зборува дека во наредните години Куманово го чека големо искушение да први пат после 35 години отприлика независна Македонија, Куманово го изгуби приматот на левичарски лидери, почнувајќи од СДСМ, па до Знам, која исто така се профилира како лев центар, лев, произлезен од колевката на Социјалдемократскиот сојуз. И он не го негира тоа. Добро, сега да не влеземе во таа кавга, оти ја мислам дека се оние чиста националистичка десна партија, десна Да, да, сега види. И мислам дека тоа не го ни крие Максим, со една висока нота на национализам, тоа се вика патриотизам у модерни времиња и така натаму. Не ги разграничува, тој, да речеме, за разговор со Максим. Не ги разграничува поимите патриотизам и национализам, бидејќи национализам е на поголем степен, значи, патриотизам е да го сакаш својот народ. А да го сакаш својот народ на сметка на негатива на туѓиот етникум, народ, се вика национализам или на погора фаза шовинизам, не е битно. Значи, тука се покажаа некои излегувања од орбитата на граѓанскиот концепт на македонското општество. Добро. А се уште си активен во СДСМ како член, како угледна личност? Јас сум член на СДСМ, не сум во структурите на општинската организација, од позиција што не ја докажав тезата што се случи во Куманово. Значи, после повлекување на третиот мандат, во Куманово се створи таборизација. Таборизација помеѓу структурата на секретарот тогашен Спасовски и Кој исто така кумановец, Кумановец, да. И човекот кој претендираше да ја преземе улогата на лидер во Куманово, Максим Димитриевски. Тој анимозитет, тој ривалитет помеѓу нив, тој личење, што помина во анимозитет краен, да, до тој степен да се подели партијата и да се отцепи ова Знам, односно За наше Куманово. И тоа траеше 7 години. Види, ние се занимаваме у тој период, и тогаш јас сум отсутен од партијата више. Значи, тој конфликт на оние два лика. По сопствен избор? Па не, види, не најдов место, милје каде може да се вклучам, бидејќи тука имаше една сурова борба за полпозиција, да, како би кажал спортски, кој попрво да дојде до позиција на централата и кој попрво да му се доближи на тогашниот лидер, а тоа он го гледаше од страна, можда му и представуваше некакво задоволство да гледа рвање таму и тоа. И дојде до тоа да се случи оваа хаварија со Куманово, на мое жалење, можеби со далекосежни последици, како што ги кажав со анализата на бројките на тоа што се случи во Куманово. За мене тоа е фрапантно, се сгази политичко достоинство на социјалдемократијата. Овие бројки се под политичко достоинство. Не водат во еден амбис многу, многу препознати во соседството во Србија со демократите на Тадич, кои се Странка Србија, да. Демократска странка, сојузот кој беше, кој го победи диктаторот Милошевиќ, се распадна како сапуница и сега не може да се состават 20 години. Да. Позната е приказката. Да, ние, тука си во право, бидејќи се прават паралели со ПАСОК, ама мислам дека со Тадич се поблиски паралелите, со Србија што сега нема сензус таму. Мене ме тоа највеќе страх да не дојдеме, да не запливаме у такви води. Мислам дека сега па уште повеќе ќе се разгори битката околу лидершипот, ќе видиме покасно што ќе зборуваме. Меѓутоа, мислам дека за Куманово е еклатантен пример зошто дојде до оваа дисоцијација, да паднеме на 7000 и нешто гласови кои се мученички гласови, да кажам. Мученички. Се чини дека тоа уште подолу може да оди. Зошто го кажувам ова? Деновиве се одржуваат разни состаноци на разни нивоа во СДСМ, тоа што дознаваме и така натаму. Дури ние ова го снимаме во среда, мислам дека вчера има исто така еден голем состанок кој што е разговаран што понатаму и така натаму. Според статутот на партијата треба да следи постизборен конгрес на кој што треба да се констатираат отчетен резултатите и така натаму, на кој се очекува дека веројатно Ковачевски ќе си поднесува оставка или ќе најави оставка и така. Бидејќи после вакви резултати, мислам, е несоодветно да се инсистира да се продолжи да се останува на високи функции. Потоа би требало да се распишат избори кои од минатиот пат се прават на ниво на општа членство на СДСМ и се бира Непосредни избори. Непосредни избори од сите членови на партијата. Како ја гледаш ти таа перспектива, Циц? Каде ќе оди сега приказната, бидејќи на СДСМ му треба, би рекол, итно едно консолидирање, а од ова што слушаме кој се е можен кандидат за следен лидер на СДСМ, мене ми се чини дека таму допрва ќе има и кавги, па и расправи кои што ќе бидат погласни отколку што партијата би сакала да биде во своите редови. Е, слушај, види, колку го познавам ја Димитар, го познавам повеќе Ковачевски. Стариот. Да. Меѓутоа, и Димитар Ковачевски, така, имаме некаква убава комуникација на ниво на, па ние и старите наши се биле некакви пријатели и добри другари, се дружеле, така, ако не е тоа битно. Мислам дека он ќе даде оставка, не може да го издржи ова. Овој резултат му тешко паѓа, претпоставувам дека епилогот ќе биде оставка на одчетниот конгрес. И тоа е така и исправно, не може оставка да се дава преку социјални мрежи и на брифинзи. Тоа се иде на конгрес, отчет, сме погрешиле, примите извинување. Јас ја земам одговорноста и така натаму, да. Така да се ствара вакуум, простор за борба на таа позиција. Никогаш во СДСМ немало таков простор во кој нема предвидување кои луѓе од дворот би можеле да бидат. Можеле да бидат. Увек, кога имале, дали бил Бранко, кога настапува, дали бил Бучко, дали бил Тито, кога конкурираше така, увек имало фаворити кои се навидувале како идни лидери. Шекеринска исто така. Шекеринска, така, да, зборуваме за периоди измеѓу Бучко и Шекеринска, Тито и Бучко, кога беа, Тито беше еден од кандидатите кога направи 2006-та, кога направи странка, не, НСДП и така. Сега, у момент, една рамна линија, нема пикови, што значи нема фаворити некои кои се најавувани у претходниот период, бидејќи се што се зборува, на вас ви е познато од медиумите дека има пет-шест, Ќе стигне и до десетина, како може што да биде. Ја прошлиот пат го слушав и мојот еден од кога вика, јас сакам да се кандидирам и да бидам куме, дали ќе ме поддржа, бе, викам, многу кандидати како да биде ова. Кандидирај се, што да ти правам, ама мислам дека таа една мешаница што викаат пред голот, не е секогаш гол. Мислам дека ќе има опит за избор на претседател у брзо време, можда ќе резултира со нови избори за кратко време, бидејќи ќе почнат да се фракционираат, ќе се таборизираат. Дали ќе успееме од оваа битка да излеземе мудри, да извлечеме еден сериозен лидер кој дефинитивно треба да биде и интелектуално, и морално, и возрастно, да кажам, да не е нешто многу стар и престар, ама да не биде и многу, Во кратки панталони. Па така е, бидејќи младите имаат голем ентузијазам, а мало искуство. Емпиријата, политиката е базични сознанија и емпирија. Ако имаш базични сознанија, а немаш емпирија, можност за грешка постои. Ако немаш базични сознанија, а имаш само емпирија, пак е грешката тука. Да, имаме примери во нашето раководство. Така да, не може да претпоставам од кој табор ќе излезе победникот. Ќе има тука јужно македонско крило, ќе има скопско крило, ќе има Ќе има струмичка линија, па, ќе има јужно македонска, линија, кажам, така е, така. Југоисточна е. Има тенденција и кумановска линија, мада Да. Старите искусни лидери и мои пријатели викаат, забравите Куманово најден 10 години да имате лидер, да имате човек во врвот на партијата, бидејќи успеавте овие 7 години само кумановци да ја направите состојбата оваква како што е. И тоа е точна анализа, која не може се да се сега ја, Куманово да нешто не се надам дека кумановци ќе пробијат. Меѓутоа, јас мислам дека треба пак од таа структура која е подолго време била или секретар, на партија, или бил во ужното раководство, потпретседатели, кои имаат некаков гриф политички, кои имаат сватено и за структурата на партијата, и однос за концептот како во тешки моменти треба да се крева партијата. Или тука пред се мислам на Игор Ивановски, се спомнува, меѓутоа мислам дека тоа е дефинитивно отфрлено, да Пендаровски биде еден од таквите. Значи, луѓе кои би поставиле некаков авторитативно, харизматичен тип на владеење у партија. На нас ни треба лидер, значи, кога зборам авторитативно, харизматичен тип на владеење, и преголема демократија у партијата што сакаше да ја практикува претходниот претседател на партијата кој замина пред да дојде. Навидум беше многу демократски, а беше строго централизиран и се решаваше у неколку Позади персони. Сцената? У неколку персони. Бранко владееше авторитативно, харизматично. Меѓутоа, Добро, и он не заврши многу славно. Па не заврши, мислам, додуше долго владееше. Ама 16 години беше на функција, прво премиер, претседател, а можда и повеќе, 16 години беше лидер на партијата. Со сите, па пази, он е единствен случај да направи римејк, да се врати, да изгуби и да се врати и победи, и да победи на претседателски избори. Тој начин на владеење ги држеше состојбите топло-ладно. Да го апсолвираме, Бранко. Не, не, тоа е завршено. Не, не, тоа сакам да прашам. Дали е завршена таа приказна во СДСМ или сѐ уште постојат опции во кои што, бидејќи многу се шпекулира, чаршијата ужива да, овој, Бранко стоел зад Максо, па овој човек негов, па оној човек негов. Види, има ли во тоа, бидејќи знам дека одржувате контакти со Бранко и Јас, во партијата така ми залепија некој дека да бранковист, не знам. Јас со Бранко сум добар пријател и ден денеска добар пријател. Нашето пријателство почна многу касно, кога он више не беше функционер, беше само претседател на партија, не беше више претседател на држава. Кога победи 2009 година, у најтешкиот период, он ми се јави и ме вика: „Ти си нешто чудо моја, ова.“ Ајде, ми даде голема доверба во тој период. И некако ми лепат некоја етикета таква, што мене не ми смета, ја го почитувам, така си имам добри односи со него. Ма, познавајќи го у разговори, мислам дека одамна, 4-5 години наназад, он нема енергија, не покажува намера да се врати да ја преземе партијата. Тоа би било по трети пат меѓу Турцima. Меѓутоа, сака да анализира, сака можеби да дава сугестии, ако некој го слуша. Активното раководство не го почитуваше неговиот збор многу. И тука е тој краткиот спој на релација кабинетот на Црвенковски, кој е со својот кабинет како бивши претседател, и централното раководство на Социјалдемократскиот сојуз. Има една анегдота што можда е место да се раскаже сега. Јас мислам дека таа не е неточна. Мислам дека му дадоа покана, го повикаа сега кога Пендаровски по втор пат се кандидираше за претседател да присуствува на тој конгрес и така, а тој им рече: „Минатиот пат ме замоливте да не доаѓам.“ Не е така. Вистината е вака. Ајде да ја Вистината е расчистиме. Вака, отприлика како јас што ја знам. Тоа не е претходниот, тоа е 2014 година. Добро. 2014 година на првата кандидатура која изгуби од Иванов, Стево е три пати кандидат. Да, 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 имаш право, јас ги помешав малку години. И тогаш беше универзална сала, промоција, се сеќавам. Тогаш имаше голема афера, нешто Заев го чачка. Да. Се сеќавате, да. И ја го очекувам, нема го шефот, тогашниот, не се појавува бившиот шеф и после разбираме дека му е јавено дека би направил штета ако се појави. Ако се појави. Сега, сега кога го вика, би направил корист ако се појави. После тоа, што е се изменило, вика, за таа штета да биде ќар сега. Не, не е битно тоа, тоа е малку анегдота што кажате. Видите, он ја водел партијата така како што ја водел и имал, и кажав, што е неславно, да, ама има победа, па пораз, па убедлива победа, па победа на победа. Така да, он тераше некој период. И начинот на водењето на партија без премногу демократија, дали ќе каже Куманово, дали ќе каже Прилеп и ова, она, имаше централно раководство кое го држеше скоцкано. Ние овдека уште во фаза кога растуриме таа решетка, имаме башка, башка, сите решаваат и имаше интересни сфери. А тоа заврши така што и државата така ја поделиме на интересни сфери. Од начинот на водење на партијата со интересни сфери, тебе ќе ти го ставиме Оливер Куманово, на тебе ќе ти го дадеме Прилеп, на ја ќе командувам со Рада, со тоа скопското крило, центар и не знам каде. И такви поделби донесоа до сепарација, секвестрација на партијата. Најмалку би сакал овој разговор да биде разговор за Бранко Црвенковски, да, зашто тука мислам дека е ред да ставиме точка на тоа, но последното прашање за партијата ми е сепак нешто што е многу симптоматично. Значи, СДСМ на овие избори, додуше сегдека изгуби, но изгуби во сите скопски општини. Може ли СДСМ да постои без силна градска организација во Скопје, бидејќи на крајот сепак седиштето, столицата е Скопје, веројатно потенцијалите на таа една лева, полиберална идеја, веројатно потенцијалите во Скопје се големи, а овдека дури и во центар доживеа катастрофален пораз. Ова го кажувам и заради овие анализи кој ќе дојде за нов претседател и така натаму, можеби на СДСМ му е време, ја немам никаков коњ за тркање во оваа трка која што се прави, но можда му е време да малку се обиде да се дигне во барем две, три, четири општини во Скопје, бидејќи со вакви резултати какви што го покажува, не може Прилеп и Куманово да го спасува СДСМ. Па ни Струмица, би рекол. И прво, и после пак и господинот Црвенковски. Значи, кога бевме дебела опозиција, кога одевме по улици, кога губевме резултати, вика, ќе дојдеме на власт кога ќе победиме у Кисела Вода и Гази Баба. Сега тоа се чини како далечна перспектива. Така да, таа ми остана таа, таа била пред 12-15 години, не е битно. Сакам да кажем, без победа у четири-пет скопски општини. Види, ние победуваме у центар, кој сега е Виси Баба, ќе биде, претпоставам, по резултатите, ќе биде многу тешко на градоначалникот да се избори. А таму ќе се бори, ќе му даваме поддршка, меѓутоа, тоа очигледно Карпош го изгубивме и други општини сме далеку со резултатите. Да. Ако збориме Скопје, е лакмус, тоа е индикатор за политичките случувања, бидејќи ако кажеме дека во Македонија од 1 800 000 луѓе, 600 000 живеат во Скопскиот округ, се е јасна приказката. Ајде малку да се занимаваме со ВМРО. Каде оди државата според тебе сега со ваква голема победа која што во меѓувреме додека разговараме има пратеници кои што менуваат адресови и така натаму и ВМРО е веројатно во ситуација да многу го консолидира, веројатно и со дветретинско мнозинство во некој догледен период, макар и на трансакциски основи и така натаму своето владење, и тоа навестува дека за овој мандат, за следната година локалните избори, ВМРО веројатно ќе биде супериорно. Како ти се чини таа позиција, бидејќи си долго во политиката, па можеби и знаеш како изгледа кога супериорно си на власт, а потоа предизвиците се тие со кои мора да се соочиш? Виде, јас сум убеден дека ќе има некакво прелет на пратеници као прво, одговор на првата претпоставка дека и ќе имат некое мнозинство кое нема да зависи за трговија со другите две партии претенденти да бидат во влада до 80 пратеника. Тоа се вреди и евентуално знам. Така дека има 61, 62, зависи од денеска резултатот. Не е битно тоа. Колку да видим, гледајќи принципите на коалицирање со Вреди, основите за програма на владата, во прв наврат даваат дека ветување, бидејќи се економскиот сегмент, борба со криминалот, владеење на правната држава и евроинтеграцијата, што ништо не е ново и тоа беше некаков исто така програмска определба и на Социјалдемократскиот сојуз. Убаво делува на хартија. Да, тоа се тие хипотетични поставени тези за да се разработи програмата, нели? Види, во економијата Чекај, пред да дојдеме до економијата. Зборам за програма на владата. Значи, и владеење на правото и економијата се работи кои ќе се случуваат до наредни 2, 3, 4 години. Тоа нема да се деси за 3 месеци. Сигурно. Не може да ги промени системот. Може да и два мандати, а не Па не знам, види, да се осети благодетот од економија треба 2-3 години. Не е битно. Третиот сегмент што сакам да го дискутирам со вас е евроинтеграциите. Значи, Тоа е трите точки на кои се составува владината програма. Ја не знам, влегуваме во една зона на неизвесност. Пред се со небитни прашања за несуштествени прашања, можеби за нив се битни, ама несуштествени прашања за овој момент, за титуларот како го декларираш името, а ако службена употреба или сите наслови, или сите веб страни, пишани документи и така натаму, институции, да, се така, пасошите, документите, се се промени. И ќе не доведе во една ситуација на нати го, дај би го, наредни 6-7 месеца, док се разбереме со Брисел, па ќе има избори сега, па нови структури, па кого ќе не прифатат, нема да не прифатат, може да има реперкусија и стагнација во нашиот процес на евроинтеграција. И не знам како ќе излеземе од оваа работа. Би посакал да превлада разумот и да се вклучиме во, да не дозволиме да бидеме непотребно ветоизирани, би кажал. Да биваме. Да, тоа сите го говорат, па дури и луѓе кои што се во некаков досуд со ВМРО се загрижени. Би посакал на Мицковски да го тоа преброди на некој начин и да појде по тој пат и да се концентрира на решавање на главното прашање, кое му стои и како програмска определба во решавање на бугарскиот меѓудржавен, бугарско-македонски меѓудржавен договор и преговарачката рамка, односно. Мислиш дека има намера тоа да го прави? Па и да нема намера, ќе биде притиснат од структурите на неговите сестрински партии. Знам, ама тоа и со намера е тешко. Ако немаш намера, па уште понеизведливо. На неговите сестрински партии, бидејќи по анализите на Евростат, мислам дека неговите сестрински партии ќе бидат победници и на овие европски избори. Така ќе биде под силна доминација на партиите кои се од негова провениенција. Сега, колку ќе се опира и колку ќе успее да изнуди некоја инклинација од овој договор, некаква гаранција. Тука, за да каже, а, сега е тоа променето, моделот на прифаќање мора да има некоја инклинација од ова. Дали е ова последно нешто барање, дали ова ќе биде одложена, што мислам не може да биде одложена примена, ако уставна промена, како ќе биде одложена примена? Да. Хик родовски салта, денеска го гласаме уставот и ти влегуваш у тоа, нема. Да те вратам на оваа другава тема која е подеднакво важна, бар мене така ми се чини, а тоа е односот со албанците. Од ова што го следиме деновиве, иако мора да се каже дека се тоа сепак пробни балони кои што се пуштаат и така натаму, ВМРО-ДПМНЕ и реторички, а гледам и политички, нема намера да даде ниедно важно министерство на коалицијата ВЛЕН. Значи, сите државни министерства, ќе повторам, ова се сѐ уште фази на шпекулации, меѓутоа, финансии, одбрана, МВР, надворешни работи, во наш случај европски интеграции и така натаму, сето тоа го задржува ВМРО, бидејќи ВМРО е партија која сака да има власт и кога ги контролираш парите и силата, моќта, а тоа се овие три-четири министерства, тие мислат дека на тој начин ќе им докажат на македонците дека албанците може да бидат третирани кај што им е местото. Јас мислам дека тоа ќе се одрази со голем проблем кај ВЛЕН. Бидејќи ВЛЕН е една структура на партии кои што се и така прилично, како да кажам, три-четири партии, составени, составени, приставени, искомпонирани, малце франкенштајнски, така, со легитимитет, бидејќи па ДУИ вика сега вие немате легитимитет, што е исто така една проблематична тврдња. Што сакам да кажам, Цици? Ќе го ослабат ВЛЕН, од кој што се очекува да влезе во пресметка со ДУИ, на начин да држи министерства за образование и култура и не знам што уште мислат и државна администрација. А ДУИ е противник кој не смее на ниеден начин да се потцени, а веќе отиден во една федералистичка реторика која што само ќе ја зајакнува, што е тенката линија на едно општество за сите, кое како проект, видовме како заврши, така натаму. Јас се плашам дека пред да стигнеме до овие бугарско-грчки компликации кои веќе ги дигна високо во 16-етникот, ќе дојдеме во ситуација да се вратиме на теми на кои што ние со големи проблеми. Па ти и како градоначалник на Куманово те прашувам за ова, не мислиш ли дека и тоа го прават на еден начин да предизвикаат, иритираат. Тоа не значи дека сите вклучени кои ќе се вклучат ќе имаат оправдање за тоа, но нема да пропуштат шанса. Како ти се чини таја? Види, ќе почнам од тезата општество за сите, па да дојдеме до некоја расподелба на министерства, што ја нема да се сложам со тебе во однос бити, небити, бидејќи па не може баш се победникот да зема се. Ќе мора да се најде некој компромис и таму и ваму. Говорам од ова што го читаме, да. Сега, тоа е уште далеку. Ќе видиме тоа како ќе биде распределбата. Сигурно дека они ќе сака да ги држат главните полуги, пред се надворешни работи, безбедност и така натаму. Па тоа се државните министерства. Види, едно општество за сите беше теза многу леплива за Македонецот, бидејќи после конфликтот од 2001 година направивме рамковен договор, 2002 година се направи прва влада со ДУИ, која се формира од шинелите на УЧК. И Македонија почна да живее у некој прогрес на граѓански концепт, со промени, со полека влегување од една позиција, друга позиција, до председател собрание, технички премиер на влада, кој го избраа 100 дена, 100 дена беше премиер. Меѓутоа, ние растуриме концептот на едно општество за сите кој се градеше тие 20 години, од аспект сега на изборите се покажа една страшна дискрепанца во однос на гласачите во Желбата на гласачите. Ако погледате вие структура на гласовите, имаме 730, 40 илјади гласа во македонскиот политички кампус, имаме 230, 40 илјади гласа во албанскиот, претпоставениот етнички муслиманскиот дел на што се правеа коалиции на принцип ДУИ направи со бошњаци, Турци, Роми, на религиска основа, сакаш да кажеш. И сега, кога ги погледате тие структури, на вас ви е јасно дека имаме строго поделени гласови, не само по етничка, и по религиозна основа. И затоа се случи тоа фијаско на 560 илјади гласа, 550 на ова Гордана Силјановска, од аспект што говорот на, тој несреќниот говор на Али Ахмети на градскиот плоштад, кога потенцираше, УЧК, УЧК и така дојде до ситуација да се мобилизира непотребно и да се створи еден силен антагонизам во политичкиот кампус. Тоа за мене е една негативна и непотребна појава, бидејќи порано имавме на наши листи Албанци и Турци, таму имаше и кај ВМРО исто така едно шаренило. Одеднашка се екипираме во етнички шинели, односно во кампусите на политички партии по етничка основа, и за кое мислам дека ќе има натаму последици. Ќе се таборизираме по таа работа и ќе ја делиме државата на принцип тебе тоа ќе ти го дозвола, нема ти го дозвола, и господари на региони, како што викаше еднашка, ние сме од членови, од жители, бидаме господари на дел од тој кој владееме. Тоа е најголемиот проблем и каузата за поразот е господарството на победникот на изборите. Тоа е еден сериозен проблем. Бидејќи кога го добиваш мандатот, се осеќуваш дека тоа е твое и у тие 4 години, 3, 5, зависи на која позиција си, дали си председател, дали си премиер, дали си председател на собрание, ти се чувствуваш инокосен, ти донесуваш, ти играш со судбината, не служиш на институциите кои се направени за раководење со државата и тука е сериозниот проблем. Мислам дека, што кажавте вие, може би Ја цело време на ти, Циц, а ти цело време на вие. Добро. Не, не, не е битно. Не е битно тоа. Тоа може да биде и претеча во однос на европската агенда, бидејќи не е ништо чудно да имаме, не може да имаме конфликти воени, тоа не долази во обзир, бидејќи имаме некои други гаранти, нели, со тоа. Меѓутоа, може да имаме улични проблеми, може да имаме уличен криминал. Тоа се безбедносни ризици кои ќе доведуваат до континуитет на дестабилизација и да има некакви проблеми во однос на функционирање на системот. Затоа треба што порано да се оваа работа стави таму каде што е место, ДУИ мора да свати дека ќе биде опозиција, бидејќи не ја сакаат како ќе бидеш во влада, кога ти три месеца, четири месеци назад зборуваш дека нема со тебе да идам во влада, јас со тебе не сакам да бидам во влада и така дале. Тука више е расчистена работата. А дали Влен ќе биде задоволен со позицијата на министерствата, ја не верувам дека ќе бидат само некои маргинални, бидејќи без разлика и да има 62 и 63, и со Максо да има и 69, он мора да има конституционална демократија, да ги вклучи нив и да ги даде некој дел на кој ќе се чувствуваат и горди и задоволни пред своите гласачи. Бидејќи ако тоа не го направат они, нема што да бараат за година дена локални избори, ќе ги изгубат сегде. Бидејќи немаме уште многу време, а имам барем уште две прашања. Ќе се изненадиш ли многу ако Мицковски му понуди на СДСМ да влезе во владата? Па нема да се, имам начуено некакви такви дискусии. Тоа е друго прашање, што би правел СДСМ во таа понуда, ама. Меѓутоа, тоа би му понудил на него ако му треба одлука за да го донесе тешкото прашање, уставните промени со низа други приклучни работи, бидејќи тука нема да биде само бугарското прашање, бугарите во уставот ќе се отворат неколку, четири-пет точки кои се многу значени, тоа ќе биде и со јазикот и со... Значи, можеби ќе му понуди, ја не знам СДСМ колку ќе биде спремен да биде јак антагонист на ВМРО, бидејќи познавајќи карактери на луѓето кои се во моментот и во парламентот и кои ќе бидат, можеби ќе тежнеат за едно зближување од неколку причини. Разни причини. Разни причини ќе има, бидејќи, види, сите сме биле на функции, знаеме дека носи последици, нели? Особено сега кога се најавуваат такви некои ригидни односи во однос на правниот поредок и системот на казнување. Не знам што ќе се случува понатаму, меѓутоа може да се случи да се инклинира определен процент на луѓе натаму. Тоа ќе биде смртоносно нешто за опстојување на опозицијата и ќе даде простор на левица, евентуално ЗНАМ ако остане во опозиција, да ги прибере сите тие неутрални луѓе и најавуваат некоја нова левоцентристичка партија, ново движење кое ќе има некаква посолвентен кадровски потенцијал. Кога зборувам, мислам дека и едните и другите не направија, најавуваа, не направија солвентен кадровска понуда сега на изборите, ако реално ја перцепираме листата, сликата, луѓето. Е, па моето последно прашање е токму врзано за кадровското прашање и така натаму. Долго време си во политиката, ја знаеш важноста на човекот. Имаше еден американски генерал кој што прочуено изјавуваше дека кога бирам помеѓу квалификациите и карактерот на моите подредени, секогаш го бирам карактерот пред квалификациите. Што мислиш за Мицковски? Мицковски не е пробан на власт, тој 7 години, мислам дека успешно опстоја во опозицијата со сите проблеми кои ги имаше пред се во партијата, а потоа и надвор од партијата. Како ќе се покаже тој според тебе од ова што го гледаш, што го знаеш, што си го проценил, бидејќи не сме го пробале, како изгледа да имаш таква власт каква што он ќе има, таа ќе биде прилично апсолутна. Виде, мене на мое изненадување Мицковски се покажа многу жилав противник. Сите предвидувања на СДСМ, медиумите и сите кои беа наклонети према власта, не му дава политички живот на Мицковски повеќе од 2-3 години. После неуспехот Па дури и во ВМРО не му дава. Да, да, после неуспехот на локалните 2017-та, која беше хаварија, дојде Мицковски и изгуби избори 2020-та. Значи, он живееше во една лимбо ситуација, му се отклонија структурите на претходната На власт. Груевски. На власт, на Груевски, Мијалков и компанија. Така. Имаше сериозен упад внатре во системот, ги излеза сите тие премрежа, направи прв потез 2021 година, кога освои 45-шест општини, покажа подем и успеа да се одржи на ова ниво, мимо сите предизвици колку имаше отклонувања таму и колку имаше во самата партија, сега сите ги интегрира, гледам ги сите играат. Човекот, мислам дека е борец, жилав противник и мислам дека ќе се обиде да направи сериозна и стабилна, барем традицијата покажува дека во првите две-три години ВМРО технократски изузетно добро владее. Тоа беше 2006-та, ако се сеќавате, до 2008-ма, каде на технократскиот принцип на владеење, што од економски аспект, што од правен аспект, што од некои други позиции, успеа да канализира процес, за да после 2008 година, после тој пеколен Букуреш, влезат во една нова прикаска на антизација, враќање на историјата и такви работи кои не доведоа до таква ситуација во која бевме заробена држава. Меѓутоа, Мицкоски мислам дека ќе владее во првиот мандат, во првите години, изузетно коректно во однос на концептот на технократско водење на партијата. Он е такови карактер го гледам. Мислам дека ќе успостави некоја владавина на субординација, така да ќе биде број една личност. Гледам га и како командува со сите, како успеа да ги отклони сите непријатели, мислам дека ќе владее сериозно, ќе владее во наредниот период. Колку дугачко, не може да претпоставам, нашите црни сценарија викаат два мандата, белите викаат многу брзо после локалните ќе падне, меѓутоа мислам дека ќе ги постави, ќе ги повтори 2006-та, 2008-ма, каде имаше период на сериозно технократско владеење, значи поставување на институциите на функција на ниво на задачите. Очекуваш притисок врз медиуми? Па сигурно ќе има, не, види, притисок за медиуми нема да директно да ве апострофираат, меѓутоа дека ќе сакаат да имат, бидејќи агитпроп кај нив е доминантно во нивната политичка кауза, така работи доминантно, и секоја власт сака да има медиуми. Па, СДС не баш многу. СДС викаше: „Направиме демократија, кој што сака нека зборува“, а после ги беше криво кога ги критикувате. Па, и кога ги поставувате тешки прашања. Види, они секогаш имале и ќе имаат своји приврзаници и сите го прават тоа. Меѓутоа, мислам дека нема се повтори 2009-та, 10-та, 11-та, 12-та, каде никој не смееше ништо, само се работеше по подруми, што се вика црвени подруми, така, да не одиме во таа насока. Мислам дека првите две-три години ќе се видат дали се движиме во добра насока, особено на ниво на водење на држава. Значи, тоа се економија, владеење на правото, борба со корупцијата, кои се главни точки. Европските интеграции, мислам, наредна година ќе бидат во една незавидна, таква лабава либо ситуација, дали ќе кренеме, нема да кренеме, све зависи колку притисокот од неговите сојузници во Европа, а тие ќе бидат пак победници на европските избори. Така мислам, ја не знам вие какви сознанија имате. О, тоа би било долг разговор. Циц, последно прашање, навистина последно прашање. Ќе се кандидираш за градоначалник на Куманово следната година? И да ви кажам, Од позиција на СДСМ. Не знам од која позиција, имам сериозни притисоци во овој момент во Куманово, една огромна група на луѓе кои, јас така сум човек кој секој ден се мешам, имам притисок да се вратам, да направам некој камбек и така натаму, дека само ја можам на овој момент нешто да победам во Куманово, да ги измешам тие работи. Меѓутоа, јас цврсто сум одлучен дека тоа више нема да ми се повтори. Јас немам во моментот ни една свежа мисла, енергија со која би настапил пред моите граѓани во Куманово. Мислам дека тоа нема да се случи, а имам сериозен притисок од моите сограѓани. Ја не знам каде да се појавам. „Ајде, врати се, молим те“, баба ме викат, „баба, врати се, нешто да направиш, ајде направи.“ Јас можеби ќе бидам лепило и за тие десетина илјади албански гласови, ќе бидам лепило и за тие СДСМ-овски и отпадоци, ќе има отпадоци сега од Знам гласови. Се разбира. Можеби ќе се направи некаква бројка која ќе се супротстави на ВМРО, ама мислам дека ВМРО во нареден период ќе покуша да го земе Куманово, сериозно ќе покуша да го земе. Тоа ќе биде многу тешка борба да се победи во Куманово. а јас во моментот немам свежина, немам идеја свежа, немам енергија за да влезам во таква тешка борба и да победам. Зоран Дамјановски Циц, фала на овој искрен разговор и се надевам дека и идната година ќе има за што да се навратиме, да анализираме, можда со повеќе енергија и желба од оваа сега која што ја покажуваш во студио. Да ти кажам, сум имал некакви понуди да настапам на медиуми. Моето почитување према тебе, бидејќи сме пријатели подолго време и на приватен план и мењаме мислења, ставови. Ова е мое прво појавување после 2017 година. Благодарам. После се е лесно да се зборува сега. Не сакав да зборувам пред изборите, бидејќи може мојата дискусија, мојот интервју ќе допреше негативно и да не си зимам за себе, за грев дека сум направил нешто лошо. Овој разговор го сметам као приватен разговор меѓу мене и тебе, мој личен став, не е тоа став ни на моите следбеници, ни на партијата СДСМ. Фала ти и од мое и од име на Борјан Јовановски, кој што, еве, да повторам, денеска од технички причини. Тој е мој добар пријател. Ќе имаме прилика следниот пат и тој ќе биде. Ќе се видуваме, јас сум на располагање. Види, ја и ти сме стари пријатели, и со Борјан пријатели, и со сите тие кои работеа за добробит у тој период кога сме мислеле дека работиме добро за државата. Ова е се за ова издание на политиканти.мк. Останете со нас, денеска е среда, намерно направивме еден подкаст во средина на неделата, бидејќи пак во петок не се работи. Ќе се видиме следната недела со двете редовни изданија на политиканти.мк.